Се бројат деновите. Дали Европската Унија ќе испорача датум за почеток на преговорите со земјава? Договорот од Преспа стана победа на дипломатијата над национализмот. Но дали ќе биде доволен багаж да не внесе на европскиот пат? Земјата е на крстопат, да се биде или не, ќе има ли конечно јасна и суштинска или уште една порака во целофан? Дали внатрешните проблеми се пречка кон интеграцијата или земјата има повеќе надворешни непријатели? Кој го нуди мал Шенген како замена за Европската Унија? Во пресрет на состанокот на Европскиот Совет на 15 октомври за евроинтеграциите вечерва во 24 отворено дебатираме и разговараме со универзитетските професори Самуел Малчевски. Добра вечер, добре дојдовте во студиото на 24 отворено. Мерсел Билјали, добра вечер. Добре за вас Никола Дујевски. Добра вечер. За вас и аналитичарот Сафет Пишевац. На професорите им го честитам првиот академски ден во новата учебна година. Се надевам успешен за вас, но успешен и за студентите кои што се тука во нашето студио вечерва од Правниот факултет, кои што активно ќе се вклучат подосна во дебатата, како и секогаш. Малчевски, денес имавме можност да ги чуеме пораките што кон ЕУ ги упатија Ципрас и Заев. Најведум недвосмислени и јасни, со оглед на тоа дека двајцата се креатори на еден проект, преспанскиот договор, кој што требаше да го отвори европскиот пат, но се уште гледаме пречки на тој пат. Зошто? Главната причина зашто ние се уште зборуваме за датум за преговори за Европската Унија, секако е отсутството на реформи. Кога дојде владата која што ја предводеше Заев, сите имавме огромно очекување дека они во суштина ќе влезат во процесот на реформи или ќе воведат државата во процесот на реформи. Јас искрено се надевав дека извештајот од ПРИБ, оно што сите ние предходно го дискутиравме, буквално ќе им биде водилка во тој процес. Место да го видиме сето тоа, за жал видовме ние сосем поинаква слика. Од реформите ни РН нема. Државата понатаму продолжува да тоне во корупција, во непотизам, во криминали. За накрај Ван Хојте пред извесно време да ни каже дека во суштина они немале ни цел да спроведат реформи, да направат Република Македонија побаво место за живење, него се бореле за власт. Јас искрено посакувам, па макар и тој датум за преговори да биде условен со 1000 препреки да го добиеме. А јас мислам дека тој е единствениот начин на кој што ние би влегле во сериозни реформи пред се на институциите, Република Македонија конечно да стане правна држава, да се почитува правото и конечно да добиеме функционални институции кои што ќе бидат во функција на граѓаните и на процесите во државата, не во функција на одредена клика, одредена мала група или врхушка, како сакате кажете, која што успешно ја уништува Република Македонија. Билјали, го делите ли мислењето дека може би требаше многу повеќе да направиме во внатрешниот дел, за да сега нема дилеми за тоа што се случува со датумот за преговори? Моје мислење дека сепак зависи и од другите фактори, првествено кон тоа кој е пристапот на главните светски играчи кон регионот и дали тие играчи конечно се враќат. Ние знаеме дека Западниот Балкан и Балканот како целина едно време беше запоставен од страна на САД, мислам пред 15-ти на години, така што тие беа фокусирани кон Индокина, Источна Азија и така натаму. И овој дел го пропушија на Европската Унија, тогаш сепак Европската Унија имаше, значи, некаков, не некаков, туку многу поголем капацитет политички од колку што моментално има. И тие, како своевиден тест, сакале да испробат колку и како може да се снајде Европската Унија за овој регион. Наспроти се случи, значи, тоа со сите проблеми кои Европската Унија ги има, уште повеќе сега, и ќе ги има и понатаму, реално, значи, тоа се рефлектира во регионот кој, како запоставен регион, почнал, значи, да биде геополитички интересен фокус на некои други држави, првенствено Русија, Турција и Кина. Русија со тоа би постигнале, значи, ако е присутна во регионот, три цели. Првата цел, значи, со тоа евентуалниот компромис околу Косово и Србија, веројатно би го решил проблемот на Крим, на Абхазија и Јужна Осетија. Второ би излега на Јужне Морње, што е работа која 200 години функционира
како интерес на Русија. И трето, значи, со некаков умерен или контролиран пристап кон некаква мала дестабилизација, тие би се факторизирале за многу поголеми игри и во однос на Европска Унија, и во однос на целите другите играчи во рамките на светот. И а Турција е оно сега да кажете дека овој евроатлантски корпус на држави се задоволи со тоа што Македонија за некој месец ќе стане членка на НАТО и едноставно прашањето за ЕУ не е толку важно во европски рамки. Не, тоа ли го имплицирате? Не, мислам дека јако двата сегмента изгледа дека се компатибилно. Реално значи јако НАТО не е само воена компонента, таа е исто и политичка и економска, па и социјална, па и хуманитарна, ако сакате. Реално Европската унија е сегмент кој инкорпорира, значи го надополнува тоа што останува празнина во однос на тоа што не може да се постигне од страна на НАТО. Така што не гледам дека тоа едното целосно го покрива и го исклучува другото. Напротив, двата сегменти се потребно за се обкружи целото тоа. Ќе ги избиевме ли ние сомневањата во Европската Унија доколку на домашен план покажевме посилно ниво на реформи? Мислам дека веројатно дали не би се многу обкладил позитивно кон тоа. Сепак мислам дека во Европската Унија владеат некакви други компоненти. Таа една структура на 27 или 8, ако се уште се смета Велика Британија, кои функционираат врз основа на консензус за повеќето прашања. Тука влегува, значи, и разговорите, и членство, и така натаму. И не мислам дека тој е конгломерат на интереси исток, запад, југ. Јас мислам дека се што правиме, правиме пред се заради нас, заради граѓаните на оваа држава. Во Европа, особено граѓаните таму, не се многу свесни за реформите кои што ние ги правиме овдека или пропуштаме да ги направиме. Особено беше значајно кога Франција пред некое време, нели, истражувањата таму покажуваат дека повеќе од две третини од французите се против проширувањето на Европската Унија и тоа е со виден притисок на Макрон и тие затоа не излегуваат се уште со јасен став, за разлика од Берлин, од каде што добивме прилично јасни сигнали. Може би немаше да се промени ставот на Брисел и генерално на Европската комисија многу попозитивно, ако ние направевме навистина голем исчекор во реформите, меѓутоа граѓаните ќе почувствуваа. Може би за период од две години и не многу, но сигурно дека доколку имаше реформи, доколку се одеше похрабро да се променат работите во општеството, ќе се релаксираа состојбите. Иако јас ценам дека во овој момент ние сме релаксирано општество. Не постои ниту една посебна причина да велиме дека политичката ситуација е тензична или било што друго што ќе води кон тоа во наредниве две недели, колку што остануваат, нели, до одлуката, да некој во Брисел дополнително ги менува ставовите. Јас сум уверен дека одлуката е веќе донесена и тука не постои нешто што може да ја промени. Таа одлука без разлика каква ќе биде. Нити да ги засукаме ракавите во наредниве 10 дена, нити па да тргнеме сосема по обратен пат. Едноставно, наше е да се подготвуваме. Мојот впечаток е дека во овој момент ние сме подготвени да започнеме процес на преговори и тука би завршиле. Дали ќе биде квалитетен тој процес, затоа што од нас се очекува многу во наредниот период, за тоа дополнително треба да разговараме. Бишевац, што за нас ќе значи отворењето на преговорите? Може ли да донесе еден посилен пресврт во политиките? Зависи кој ќе биде власт. Едноставно кажано, ќе зависи од тоа кој ќе биде власт во оваа држава. Да бидеме докрај честни, јас еве малку првен да искоментирам, пошто дел од овие тези се согласувам, се разбирам, но со дел не се согласувам. Еве да почнеме од последното. Да, може да се случи чудо, па да не добиеме датум за почеток на преговори. Такво чудо се случи веќе еднаш. Не би било чудо, па, не знаеме. Не, дозволете. Сега ќе ми дозволите. Би било чудо, затоа што американскиот претставател Буш во Букуреш два пати кажа дека ќе бидеме членки на НАТО. Па на вечерата, на крај, дојде и рекоа, нема да бидете. Значи, тоа беше чудо по мене, а вие сега можете да го толкувате како сакате. Тоа што тоеше проблемот со Грција, сега тој проблем не постои. Но постојат други проблеми. Натрешни проблеми. Натрешни проблеми. И тоа многу сериозно. Единствената работа поради која
земјите кои одлучуваат во Европската унија, да не се правиме наивни, има таму земји кои водат пред се сметка за собствените национални интереси, кои ги пласираат преку заедничката организација, пред се најголемите и клучните Германија, Франција, Италија и така натаму, Шпанија, ако сакате. Значи, таму тоа е интересна организација. Во овој момент, Македонија, ако треба да ги мериме критериумите, политички за кои велат дека, власта вели дека ги исполнила, ние не би добили датум за преговори. Ке го добиеме единствено како награда за она што го направи Зоран Заев со преспанскиот договор. Дали тоа некому му се допаѓа или не, тоа е друга работа. Дали некој се согласува со тоа или не, тоа е исто така друга работа. Но тоа ќе биде награда за тој потек. И мислам дека денешната реакција на господин Заев на собирот во Скопје беше директно укажување на таквиот однос. Дека едноставно Македонија ќе биде казнета, а не наградена ако не го добие датумот за почеток на преговори. Се согласувам со Малчевски. Не е важно дали почетокот ќе биде одреден за 21 година. Не мислам дека тоа е од пресудно значење. Битно да добиеме старт, а работа има колку сакате. Таа работа ја кажа и германскиот парламент. Со јасни препораки за однесување на германската влада во однос на она што се случува во Македонија. Ние можеме да дојдеме во ситуација и да ги почнеме преговорите, па не Бугарија или Грција, кои имаат милион инструменти да не кочат, за волја на вистината, туку Германија ќе биде таа која нема да ни дозволи да продолжиме натаму ако не поработиме на борбата против корупција, реформите во администрацијата, реформата на правосудството како елемент, клучен темел, без тоа немате држава. Добро, но не е непознато Европската унија да носи политички одлуки. За тоа сме свесни и може би 70% од одлуките што ги носала при пристапување на одредени земји членки биле политички. Но тоа се на Румънија и Бугарија, например. Така е, се согласувам, но тоа се случуваше во едно друго време. Во сосема поинаква констелација на меѓународни односи. Ама пак сега политички. Сега, затоа велам, тоа е целата работа. Пак ќе се носи политичка одлука. Јас затоа велам, ние, ако е по заслуга, тие домашната задача не сме завршили. Јас да се дообјаснам, очигледно може би погрешно толкова. Значи, нас не ни треба датум кон Елан и датум што го добивме за кој што славеа со народни пари и потроши 100.000 евра. Нас ни треба реален датум. Значи, реален со кој што ќе почнат реформите, првенствено во правосудството. Мене ми е смачено да ги слушам моите студенти како чекаат час поскоро да земат диплома за да се исцелат. Смачено ми е да седам на кафе со моите другари, главна тема да биде кој каде планира да се сели. Кој што ми е смачено премиерот од позиција на премиер и прв човек во телото за реформи во правосудство да се избоксува ослободителна пресуда, да влијае со изјави, да доопјаснува изјави дадени во судски постапки. Тоа со преговорите и оној момент ние кога ќе почнеме да преговараме првенствено по главијата 23-24, тие работи сакале или не, ние ќе мора да ги заборавиме како држава. И нас затоа не треба преговори, датум за преговори. Така е. Зашто очигледно 30 години ние не си ја напишавме домашната. Да си ја напишавме домашната, сега ќе бевме во многу поинаква позиција. Немаше сега да мола таман заман, дајте ни датум, ќе се вратат националистите, жива глупост. Тогаш сега ќе зборувавме што ќе правиме после тој датум за преговори, кои се тимовите кои што ќе ги водат тие преговори по поглавја. Така. Ние за жал и покрај се пак зборуваме дали ќе добиеме или не датум милостина, дали е политички или не е политичка одлука. Да, ако добиеме датум, и апелирам и ги замолувам нашите пријатели од западноевропските земји се да направат во своја моќ да добиеме датум. Оти очигледно тоа е единствениот начин како ние би трнале во реформи. Друг начин за жал гледаме дека премиерот нема. Премиерот Заев тоа го им истакна неколку пати и порано. Нас не треба камшикар. Е добро, поразително за една држава ако вие функционирате или можете да функционирате, се извинувам, ако функционирате или можете да функционирате само ако имате камшикар. Тоа зборува за вашиот капацитет. Недостаток на капацитет. Апсолутно, апсолутно. Билјали Дујовски, зошто закажа правосудните реформи и процеси? Практично, она што недостасува обществото е правда. Пред да одговарам на ово прашање, да се навратам на тоа што пред малку беше кажано, дали зашто ќе биде овој пат донесена политичка одлука или меритократска одлука, или мериторна одлука. Реално, последниве 5 години се повеќе Европска унија бар вербално, зашто се форсира тоа дека наредните членки
што треба да се зачленат, значи треба да ги исполнуваат сите услови. Како меритократски услови, значи кои се ќе се оценат како такви, а не како политичка одлука заснована врз основа на геополитички интереси. Како што знаеме, Грција е примена со висока политика или геополитиката. Исто и тоа што кажува да Бугарија и Романија така натаму. Дали тоа ќе се случи и за Македонија? Мислам дека одговор е да. Ако се отиде меритократски, голем прашалник дали исполнуваме најосновни услови, затоа што ние имаме полни убави закони, нивната имплементација е символична или никаква, а реално, зошто велам ќе се донесе политичка одлука? Затоа што ако е завршена една работа која е историска, која е бил проблем за овој регион, не само за Македонија и Грција, туку за целиот регион, и тоа е завршен макотрпно со голема цена, со логиката стап и морков, и зашто стапот го јадевме, и сега, ако не го добиеме морковот, ќе го јадеме стапот. И тоа е на глобален ниво. Пораката втора е, ќе се прати многу лоша порака, посебно, врз Косово и Србија, преговорите. Па и Дейтонската Босна и Херцеговина. Значи, која политичка структура во Србија и Косово, па и во Босна, ќе се осуди да преземе големи одлуги да донесе, а да не добие морков, значи цената потребна. И затоа ми инсистирате на тоа дека ќе биде политичка одлука, но Македонија го доби можеби најквалитетниот извештај претходно во рамки на претходно на Европската комисија. Не, сме имале 20 години одлични извештаи. Филе нели даваше прекрасни извештаи. Беше безусловна препорака која што требаше да донесе од датум. Значи да се разбереме. Извештајот само препораката беше чиста. И останаја забелешките од извештајот од 2018 година. Во делот на образование дословце стои. Остануваат на сила и препораките од претходниот извештај, зашто ништо не е сработено. Апсолутно ништо не е сработено. Така да тука мора да правиме разлика помеѓу чиста препорака која што и претходно сме имале и знаеме кои се причините зашто таа препорака стана условена. Али се друго во извештајот се останува исто како 2018 година. Не е така розев извештајот кој што некој сака да ни го предочи или да ни го прикаже во јавноста. Реформите во правосудството се веројатно основната точка за која што може да се дискутира дека воопшто не е поместена ситуацијата. До завчера беше председател на Врховниот суд, човек кој долги години наназад, но не би коментирал политички, аз не сакам да било какви пораки испраќам. Едноставно забораваме или памтењето на сите нас од 1 јуни 2017 година навака, пред тоа не знаеме што се случувало, не сме биле овде, зошто сме имале, зошто сме кандидати од 2005 до 2017 година и зошто во 2015 бевме оценети како заробена држава, но и јас се преклонувам кон ставот дека имаме целосно заборавено кој беа и какви беа тие што беа на власт овде до пред две години и зошто образованието е таму каде што е. Факт е дека не се поместени состојбите. Факт е дека многу ресори се уште заспани и тоа во длабок сон. Факт е дека воопшто не комуницираат со партнерите во Европската Унија. Но исто така е факт дека за разлика од претходно, сега имаме сфери во обштеството каде што ситуацијата е многу поместена. Да не се навраќаме пред две години. Денешнава дебата во 2015 беше незамислива. Сега го имаме професорот Малчевски кој цело време ќе зборува едното исто. Едното исто, дека имаме реформи, дека немаме реформи и така натаму и така натаму. Но реалноста е следна. Македонија ќе ги почне преговорите. Македонија има механизам и е подготвена да почне. Покажавме дека самостојно не можеме да напредуваме. Имавме 27-8 години да се поместиме од мртвата точка. Ние цело време во фокусот ја имаме владата, јавната администрација, државата едноставно. Забораваме дека тотално како општество сме поразени. Приватниот сектор заостанува далеку позади политиките, механизмите и програмите кои што ги спроведуваат во јавниот сектор. Чекајте да почнат преговорите. Чекајте да почне отворениот пазар. Компетитивност, ќе видиме тогаш колку нашите фирми, раководени од приватни менеджери, се подготвени да бидат европјани. Јас сум уверен дека тоа ќе биде многу болен и тежок процес и треба да разговараме за тоа, да се менуваме како луѓе, како личности, како општество. Само така можеме да постигнеме успех. Се додека ни е важна политиката и тоа кој кочи реформи, а кој поддржува реформи, нема да напредуваме. Се додека во приватниот сектор има луѓе кои што не почитуваат и не ценат еден денар кој што државата го одвојува за нив
и не можат да го одврзат едноставно кесето за да напредува оваа држава, да му останат студентите на Малчевски во Македонија, нема да напредуваме. Се додека чекаме сите да бидеме вработени во државата и на државни јасли, нема да напредуваме. Ние мора да семенуваме себе си. Отворениот пазар во Европската унија значи половина милиарда луѓе, многу поразлични од нас, по карактер, по менталитет, по однесување и по механизми. Погледнете што правиме со животната средина. Шилегов само треба да го решава тоа. Не може. Секој ден тонеме во лошите лични практики. Европската унија и преговорите подразбира тоа да си се промениме себе си, да тргнеме од себе, па после да оправаме состојбата во секторите. Јас мислев дека овде ќе зборуваме за настани и за процес, ја очигледно некој обседнат со имиња, па да бидеме вака јасни до крај. Јас зборувам во оваа држава за реформи, за процес на реформи, уште кога некој не беше на мапава. Зборуваме за деве, професорот Билјали ме подсети. Зборуваме за 2013, 2014, 2015 и така натаму. Јас и тогаш бев гласен и барав реформи. Ама некој друг тогаш нешто друго правеше. За крај. Да, ако треба да се менуваме себе, ајде да појдеме од себе. Ајде. Дали би декане вие би си поднели оставка од функцијата декан, зашто вашиот избор според просветниот инспектор Ѓорги Илиевски е незаконит. Тоа го има објавено во писмо до премиерот Заев и до лидерот Али Ахмети. Вие сте на клучна позиција во овој момент. Водите ветинг од позиција на незаконит избор од доцент во вонреден професор. Не го говорам ја, имате писмо на факултети.мк од професорот, од просветниот инспектор Ѓорги Илиевски. Кога зборуваме, значи не може ни едно да зборуваме во јавност, едно да и кажуваме на јавноста, а во суштина друго да правиме онаму каде што сме вработени во нашиот приватен живот. Или ќе мора тоа што го кажуваме овде да стоиме позади тој и да бидеме 100% убедени во тоа што го кажуваме, само така можеме да направиме реформи. Или треба да си одиме дома. Мене стварно не ми јасно како се на лична пресметка, но треба да одговори. Не, јас да треба да одговори чекува дека ќе зборуваме за настани, дека некој ќе се замара овде. Со задоволство прашање што ги боли е дефинитивно, не сакам со колегата Малчевски да дискутираме на таа насока, не нема да поднесам оставка, мојот избор е по сите прописи направен како и вашиот избор, тоа го констатира државниот просветен инспекторат со соодветна процедура во која што се наведува дека мојот избор не е направен на незаконит начин, но тоа беа други времиња кога едноставно со силни злоупотреби на механизмите претходната влада се обидуваше да се пресмета со неистомислениците. За среќа сето тоа сега е минато. Јас се надевам дека ниту еден човек, ниту еден професор нема да треба да ги трпи притисоците, негирањата и се друго низ кое што јас поминав институцијата во која што работам. Но мислам дека одвека е сосема доволно да завршим околова. Повелете на факултетот, ќе ви ги дадам сите документи работно место, изгубив и продолжив да се борам. Не за декан, збориме за доцент во вонреден професор. Ја го тоа го кажува просветниот инспектор Илиевски, не го кажувам јас. Па тој кажуваше многу други работи, меѓутоа за тоа да го зачитам беше казнет. А вие викате дека живееме во слободно општество. И мал милион случај, па имаме опозиционери. Вие Малчевски изгубивте работно место во 2000 која година? 2013 година. 2013. Да, 2013 година. Од тогаш се исправија тие недоследности кои што беа пред направени? За жал не. На кои што апелиравте во тоа време? Се уште човекот за кој што има низа записници, Државен просветен инспекторат, Државен завод за ревизија, констатирани незаконитости, уште и ректор. Што прави владата? Спие си, тера лични агенди, си бркаат рекети, корупцији, непотизми. Ништо не е сменето во државата практично. Од мртва точка не сме поместени. Колку и некој да сака да ги гледа работите низ розови очила, суштината е многу поинаква. И тоа не е ниту Малчевски крив, ниту Дуски, ни било кој друг. Немаа желба и тоа му го кажа јасно и гласно ван ходите. Да имаја желба може многу поинаку да постапува. Добро, но видовме како постапува. Што имплицираше Дојовски е дека треба време за промените. И, очигледно сите очекуваа побрзи промени и требаше да се случат, бидејќи тоа беше очекувањето, тоа и беа ветувањата за побрзи промени во општеството и исправање на направените неправди. Во тоа апсолутно сме уверени дека требаше да има посилни реформи. Да, требаше да има. Дека не се направија, да, не се направија. Дали имаме шанса? Да, имаме шанса. Имаме. Заеднички, како општество, да се поправиме. Ако погледнеме наназад и ја бараме одговорноста, може би ќе напредуваме. Но јас сакам да гледам малку кон иднината. Пред почеток на преговори сме. Тука треба да покажеме здрава политика. Треба да покажеме единство по многу значајни стратешки државни прашања. Мислам дека и власта, и опозицијата се на добар пат да се договорат за најзначајните прашања кои што во иднина ќе стануваат се потешки и потешки. Тогаш кога ќе ги отвараме преговорите од поглавија по поглавија и кога ќе треба да се носат значајни одлуки за, ако сакате, за животната средина, едно од поглавијата кој што ќе биде најскапо, ќе мора да најдеме
дефинитивно државен консензус за да ги усогласуваме политиките, за да ни биде државата поразлична. За да може да развиваат политики идните генерации овде да градат тоа што денеска го имаат нивните колеги, пријатели во Словачка, во Чешка или во другите поранешни земји од Источниот блок. Мишеват, како да се изгуби многу време во ова што го зборува и Дујовски, и тој вели да, се изгуби многу време, меѓу другото и за оно што, што го зборувавме, што требаше да се случи пред се во полицијата и во судството. Ветингот, тој за кој што, за кој што толку време се зборуваше, а дури сега се најува некако на крајот на, на мандатот на, на владата. Мислите ли дека тоа беше направено од незнаење, од некадарност или од некои други причини? Од сите три. Клучното е недостаток на политичка волја за изградба на европска држава. Зошто? Како? Тоа веројатно е прашање за, за оние кои се на власт во овој момент, но по мене, ми се чини дека влегува во една многу комотна ситуација каде што наследениот режим, јас тука се согласувам со вас до, до 2017 година, тие не се ни обидува да го сменат. Напротив, само ги искористија полугите, истите тие, веќе во споставени шеми, за да продолжат да ги работат истите работи, што ги правеше режимот на Никола Груевски. И сега тука треба да ги да направиме една дистинкција. Нито е нити во ВМРО, сите се нечесни, националисти и такви и натаму, бидејќи Никола Груевски и фамилијата, неговите најблиски луѓе, ја искористија таа партија за најлично можно богатење, уништувајќи ги вистинските идеали и принципи на ВМРО-ДПМНЕ. Цената ја плаке партијата. Тоа секогаш било така. Истото тоа ќе му се случи на Социјалдемократскиот сојуз. На следните парламентарни избори. Бидејќи заборавија дека доаѓа на власт, на крилјата, на желбата и надежта дека ќе сменат, дека ќе направат, дека тоа што било порано, преку ноќ ќе биде сменето. Такво беше ветувањето, се разбира дека вие преку ноќ не можете да правите такви работи. Но не се виде ни чекор од прв кој требаше да се направи. Чекайте, сега морам да ја прашам нешто. Специјален јавен обвинител е во притвор. Добро. Што предпоставувам во времето на предходните 10 години беше незамисливо. Чисто како една паралела. Тогаш може би највисок функционер што отиде во, во притвор беше Паско Кузман, ако добро се сеќавам. Сака да кажам, дали тоа ја прави разликата кон решавање на процесите, ако веќе се случуваат рекет, корупција и така натаму? Младен. Или? Толку беше очигледно. Нека да грешам јас. Грешите. И тоа сериозно. Што мислите? Каква мок би требало да има Зоран Заев за да замижи пред она што веќе стана очигледно на целата нација дека таму работите не стојат онака како што ни се представуваат? Покрај такви докази вие да ја оставите Катица Јанева на раат, тоа е политичко самоубиство. Сега да кажете дека тоа беше изнуден потек. Да признаеме сите дека Катица Јанева доби одреден временски период на располагање. Зошто? Тоа го знаат тие што и го дадоа тој временски период. И дека е следена, колку што разбрав од изјавите, последниве 10 дена. Тоа не е случајно. Секако дека станува збор за операција која е за поздравување, но јас мислам дека ова беше операција која мораше да се направи, едноставно немаше избор. Работава е дали ова ќе биде продолжено во правец во кој треба да продолжи. Немојте да ме убедувате или ја треба некого да убедувам дека Катица Јанева е врвот на таа пирамида. И дека таму нема политичка моќ. Не велам сека дека е Зоран Заев, но секако има политичка моќ на која таа претендира, ја ползува и ја користи во тоа што го работи. Заедно со Боки 13. Таму е мешана политиката. Како моќ? Поедници од политиката сигурно. Ние најверојатно ќе добиеме решение на целава ситуација во која политиката ќе биде со истрени раце. Нема никој. Таква беше, барем, таква беше изјавата на првиот обвинител, државен. Дека сега, за сега истрагата покажува, оти нема мешаност на политичари. Окей, јас немам зашто да не му верувам, но оние кои ја следат политиката, кои ги следат овие работи, точно знаат како е можно такво нешто да се случи.
Гледаме и до крај. Само една реченица. Диту по другата страна некој имаше знаење, умење и можност да го направи тоа што го направи. Че да не го амнестираме Камчев и другата страна на приказната. Не, знам дека не ти беше тоа цел, само во интерес на вистината да кажеме. Ниту едните имаја политичка моќ и знаење да го направат тоа, ниту пак другите имаат. И затоа ние се имаме премиерот кој што коригира изјави во дадени во судски процеси. Тоа е нешто што треба да се минува. Во право е Мерсот која вели дека ние 30 години практично имаме една транзициски грабеж на она што генерации македонци го создавале на ова тло. Така е. 30 години трае транзицијата. И очигледно дека се уште нема никој кој сака да го прекине тој процес. Шансата за прекинување на тој транзицијски грабеж е почетокот на преговорите. Историска ќе биде улогата на првата влада која ќе дојде на власт во Република Македонија и која ќе каже: ние дојдовме на власт во следните 4 години. Наша цел е изградба на институциите на оваа држава. Ние мораме и сакаме да станаме европска држава со европско право, со европски принципи, со европски живот на краиштата. Таа влада многу веројатно ќе ги загуби тие избори. 100%. Многу е веројатно. 100%. Но тоа ќе биде жртвата за доброто на државата. Ако немаме таква влада, нас ни нема спас. Билјали Павелет? Па, реално, ја мислам дека дело тоа што сакав сега да кажам беше кажено тука. Значи, според сите анализи, проценки, па и Светската банка, ние имаме сериозни податоци дека во изминативе десетина години, значи, се испрани или украдени, значи, околу 4, меѓу 4 и 5 милиарди евра во Македонија или низ Македонија. Значи, таа астрономска бројка, мислам дека мнозинството луѓе или граѓани држава не ги интересира дали некој ќе лежи у затвор или не. Дали ќе ги врати тие пари, дали ќе почне да врти тој часовник. Мислам дека тоа што му се случи единствено на овај Кочан. На сеат Кочан? Да, Кочан, мнозинството луѓе мислам дека човекот немал никаква заштита, затоа му се случи таква ситуација, што мора да биде жртва за сите други. Значи, тоа се единствените двајца кои што од случаите на СЈО во моментов лежат во затвор. Не зборуваме за нив, тоа веќе беше кажано. Зборувам за магнати кои треба да вратат милиарди тука, за кои фиктивно, според мене, се води некаков процес кој под игра на процедурите продолжа и понатаму. Значи, ај кажете ми механизам како тие луѓе би ги вратили и дали би ги вратили парите од граѓаните украдени на овој изминативе 15 или 20 години. Ние имавме влада на Назаев имаше една историска шанса да ја покаже казнивоста на дело. Не владата, правосудните органи се разбира. Меѓутоа да дадат политички дух на тоа што треба да биде правда во Македонија. Зошто изостана правдата во елементарните случаи еве на СЈО? Дуевски. Изостана правдата прво затоа што СЈО беше оставено во 2015 година кога се формираше како единствен механизам кој што во тоа време можеше да покаже одредена борба против криминалот. Меѓутоа, тука не завршува ништо. Беше солидно во тој период. Но за джабе, затоа што во судските инстанции завршува предметите уште во ходниците. Не се обезбеди ниту еден случај на притвор, што ќе влијаеше во јавноста многу позитивно. Но да не навлегуваме во тоа. Не достигаше судско оделение кое што досега веројатно ќе имаше и од Врховен суд правосилни пресуди. Видовме што се случи, споменувате и конкретни случаи кои што не се завршени на Врховен суд. Имаме начелно мислење од Врховниот суд кој што оди во директна спротивност со тоа што го имаме со специјалното обвинителство. Меѓутоа, сега веројатно не е време кога можеме чисто, свесно, совесно да дискутираме за тоа што направи специјалното обвинителство. Факт е дека е поразено тоа. Факт е дека повеќе не постои. Факт е дека се потрошија многу пари. Многу пари отидоа во неповрат, милиони евра, за да се донесе правдата преку обвинителството. Не се успеа во тоа. Компрометира ли тоа надежите дека може да дојде и таа елементарна правда за која што се зборуваше? Не смееме да се откажуваме. Не смееме да се откажуваме. Сега случаите ќе продолжат во редовните обвинителства. Не знам како ќе оди понатаму, меѓутоа судските инстанции и воопшто законите кои што важат во правосудството кај нас се такви да едноставно правдата ни е недостижна за било кого, без партиска боја, без партиска определба. Недостижна е кога еден најелементарен
предмет судски треба да трае 3, 5, 7 и повеќе години, да толков голем број на случаи завршуваат пред судот во Страсбур заради судење во неразумен рок или заради нефер услови во судењето и така натаму, говори за тоа дека ние имаме суштински проблем и треба да разговараме за решенијата, кога ќе ги отвориме поглавјата. Во таа насока треба да оди зајакнувањето на општеството. Поглавието 23 ќе зафати голем дел од правосудниот систем и ќе мора едноставно да прифатат судиите, јавните обвинители, дека промените мора да ги зафатат и нив. Не можат да останат постојните законски решенија, а ние да бидеме европска држава со европско судство или европски органи на прогон. Едноставно тоа не оди. Тие промени ќе бараат и персонални реформи, предпоставувам, бидејќи, како што рековте, до пред неколку месеци председател на Врховен суд беше преговорите човекот, ќе значат само хармонизирање на нашите законски решенија, на нашето законодавство со законодавството, односно АКИ од Европската комисија. Се што е внатре, се што е внатре, останува на нас, ќе мора ние да покажеме зрелост, значи, и да го имплементираме сето тоа. Мора да профункционира, мора апсолутно, да мора да постои. Правдата. Мора да постои. Затоа велам, не може да се преговара политичките партии да бидат главни носители на тоа што треба да биде право. Кај нас, за жал, правото се договара и тоа во најголем дел преку политиката. Преговараат преговарачките тимови на СДСМ и на ВМРО-ДПМН за тоа како треба да изгледа нешто што е чисто правна работа, без соодветни експерти, без вклучени анализи, без транспарентност во јавност и така натаму. А зошто политички партии кога треба да изградиме институции? По секоја логика, значи политичката партија асоцира на злоупотреби, балкански услови, особено кај нас. Значи, ако очекувате дека политичките партии ќе ви ги решават проблемите, а самите ги создават, тоа е абсурд. Како да создадеме институции кои ќе бидат имунизирани, дури од настојувањата, од злоупотребите кои би сакали и би настојувале да ги направат политичките партии? Тоа не е битно. Значи, мора да направиме јаки, засилени институции, кај што политичките партии ќе настојат да донесуат закони, но како ќе се спроведуваат тие закони, тие институции тоа треба да прават. Не треба да очекуваме ни од политички партии да донесуат да имплементираат закони кога тие сакаат да ги прекршуваат, особено при нашите услови. И второ што сакам да кажам, мислам дека кон ово прашање премногу, значи комплетно кон добивањето датум за преговори, како да сакаме да отидеме со коцкарската логика. Или ќе добиеме се, или ќе загубиме се. Ако добиеме се, ќе тече мед и млеко. Ако загубиме, лук и вода ќе биде. Значи, со таа логика не иде. Прво, вие одлично си кажавте на почеток. Значи, ние мора да ги направиме, ако сакаме, ако има политичка волја, да ги правиме реформи, не поради датумот, не поради другите, не знам, Европска унија, поради собствените интереси. Ако не созрева тоа, теоретизирате, еве конкретно, ако треба тоа да го преточиме сега во договор меѓу ВМРО, ДПМН, СДСМ и ДУИ, околу законот за јавно обвинителство. Потребен ли е таков договор или оваа законска рамка што сега постои е сосема доволна да продолжи да функционира правдата? Па, ја мислам дека е договор потребен, но не сум сигурен дека е можен. И дури не сум сигурен дека сите се чесни во тој договор, можен договор. И јас не сметам дека е реално да ги пласираме желби до тој ниво, дека тоа нешто ќе решава. Мислам дека и последните пораки што стигнуат од Брисел кажуваат дека тоа не е баш и круцијално прашање во однос на одлуката. Молчевски, потребен ли е договор за одбрана на криминалот или за гонење на криминалот? Тоа никако не можам да го сватам. Зошто некој би се договарал за тоа како треба да се гони криминалот? Криминалот е криминал и тој треба да се гони. Апсолутно, апсолутно. Криминалот да отиде за да го осуди криминалот, така? Има постапка. Тоа вроде има постапка. Треба обвинител и па. Ја ќе бев посреќен ако целиот процес го водеше телото за реформи во правосудството, кое што знаеме на почеток како беше формирано и што се случува со него. Јас искрено сум против овие, ајде да ги речам чајанки ги викам. Значи, политичките партии си имаат одреден интерес. Они гледаат да си го остварат интересот. И тоа го гледаме ние 30 години уназад. Нас ни фалат професионални дебати, професионални тела кои што ќе водат процесите. Замислете, они дојдеа на власт со ветување дека ќе прават генерален реизбор на суди и обвинители.
И мнозина од луѓето поверуваја во таа во тие кажувања. За на крај да се сведи, на крај да се сведи, извинете, не можевме тоа да го правиме, сега ќе правиме друго. Формира тело за реформа, тоа да. Беше изговор, ама тоа е само изговори. Апсолутно. Сафет, мене ми е смачено од изговори. 30 години потрошивме во изговори. Согласувам. 30 години и каде сме сега? По 30 години пак ги правиме муабетите исти. Немаме институции, немаме држава, не функционираат како што треба. И се додека оставаме на политичките партии да го направат, они се гледат интерес. Нормално е да го блокираат, да го усложнуваат процесот. Извини, се молам. Знаете ли како почнува текстот на преамбулата на законот за СЈО? Четирите политички партии се договорија. Добро, тоа беше време во кое што очигледно сите беа свесни од потребата за договор. Слушайте. Значи, беше квалификуван еден... Ова мора да стане режим. Држава каде што секој закон ќе се носи на местото и од институцијата која секаде во нормални европски држави е задолжена на тоа, парламентот. Тоа што лидерите на политичките партии сега ќе ми извинат, има таму и многу добри пратеници, и искусни политичари со огромно знаење, со историска меморија практично на она што се случуваше во оваа држава, но голем дел од тие пратеници едноставно тоа го сваќаат, се сваќаат себе како дел од гласачка машинерија која треба да дојде да си гласа и да си земе плата. Не е тоа улогата на парламентот. Ние имаме сега... Главната реформа на политичкиот систем треба да биде токму тоа што го зборувате сега. Владен во Британија дојде на власт човек кој не учествуваше на избор. Со 1,5% од гласовите на членовите на партијата. И тој се дрзна да и предложи да побара од калицата да го суспендира парламентот. Одлуката на нормална европска држава беше изречена преку суд. Врховниот суд кажа, тоа е противзаконска и противуставна одлука и тоа не може да функционира во Британија. Само попратени си на неговата партија. Апсолутно, па тоа е ама така, тоа е држава. Ако вие имате машинерија за гласање и која е задолжена за плата од 1050 евра да ги поддржува сите ваши договори без оглед какви последици тоа може да има. Без никаква јавна расправа, без никаква аргументација, без учество на професионалци и експерти во сето тоа. Тоа е катастрофа. Вие не можете да имате ни право, ни држава. Јасно е као бел ден. Јас не велам дека ситуацијата на ова, која дојде ова владата на Зоран Заев беше розова. С краја да е. Тоа беше период, значи, на комплетно уништување на све што може да се да уништи. Груевски и фамилијата. Но... Вратете се малку назад. Оваа власт дозволи Никола Груевски да биде осуден за единственото дело за кое јас не би го осудил. А милион други? За купување на Мерцедесот. Кој остана во служба на владата. Се вози Зоран Заев со него. Треба ли Зоран Заев сега да му поднесеме кривична пријава затоа што го користи средството кое е купено на таков и таков начин? Па не ли ке го продава? Факт е дека мора да отвориме фронт на многу полиња. Апсолутно. Доцниме, апсолутно доцниме така во се, за да си ја поправиме државата. Така да го промениме обштеството. Ако треба изборниот модел, мислите се договорат за поинаков изборен модел? Не. Дали овие денови сега кога е многу значајно во Велика Британија, и ние ја оправивме Македонија, ќе збориме за Велика Британија, видовте празен парламент во Лондон? Не. Кај нас не можете да видите 40-50 пратеници кои седат во клупите. Едноставно ги нема. Освен ако не се договорат до 61-2 таму каде што мора да има апсолутно мнозинство, тие се тотално незаинтересирани за законите кои што пристигнуваат кај нив. И целиот механизам, и целиот државен апарат мора да го покренеме. Јас силно верувам дека почетокот на преговорите ќе го направи токму тоа. Ќе ни ја покрене свеста и одговорноста за да можеме да ги менуваме работите. Затоа што на меѓувладините конференции и два пати во годината ќе се среќаваат на високо и на техничко ниво, ќе ги договараат чекорите што до наредната средба, што во наредните 6 месеци ние би направиле во тоа поглавје. И мислам дека ќе добиеме поддршка од Европа токму за вакви промени. Ќе направи ли тоа реформа на менталитетот? Бидејќи клиентелизмот е длабоко всаден, очигледно во политиката, и во собранието, и меѓу обичниот народ. Премногу сте ми оптимистичен дека почетокот на преговорите ќе ги направи верховни толку лести. Ако нема реформа на менталитетот, тоа многу тешко ќе дојде. Тоа сакам да го кажам. Преговорите и потоа членството. Еве сега, кога после 15 години од членството можеме да направиме анализа на една Словачка, например,
Таа денеска, по многу карактеристики, сакате во урбанизам, сакате било каде каде што може да се добијат податоци, наликува многу повеќе на земјите од Европската Унија, старите земји, западните земји, отколку на источните земји. Посакувам дека нашата држава за еден разумен период, тоа сигурно нема да биде помалку од една деценија, би можела да покаже многу повеќе отколку денес. Добро, вие практично поставувате едно многу тешко прашање, оти промената на свеста, промената на совеста, значи кај луѓето е нешто кое се движи најбавно од сите. Тоа многу, многу проблематично да се смени. Реално, значи, што и закони да се донесат, тоа е проблем кај нашите луѓе. Само еден пример, што да кажа Дујовски, пратениците ги нема во Собраниска сала, а први се на... кога треба да ги земат патните дневници и трошоци. Не, добро, да ви кажам пошто парламентите на ниту една земја, тоа професор Гревски малку овај лошо му беше компарација. Има многу пати празен, добро, половина да празен, не е тоа страшно. Но функционирале за прексите пол, а ние сме токму во една слична ситуација. Сафе само да заврши. Извини, молим. Значи еден мој другар со кого студиравме на постдипломски во Загреб, кој бил дел од екипата преговарачката екипа на Хрватска, вели, каже, знаете, каже, кога ќе стартират преговорите, каже, тогаш ќе имате најголемо разочарување, а за време на приемот уште поголемо разочарување, затоа што тоа што вие велите, значи свеста на луѓето да се менува бавно, а се бара големи промени комплетно на системот, што е диспропорционално со реалноста. И луѓето не се навикнати на тоа, напре, обично балканецот, па и кај нас, е навикнат да се пријави со картичката саба или потоа на кафули цел ден. Значи, не му е испод чест да работи нешто физички, тоа е срамота, да работи на земјоделие, тоа е срамота, а работата, физичка работа, било што, каква работа на Запад е чест, кај настанува срамота, како да се смени таа свест. Потоа, гледате во Скопје. Бе, човек, например, ќе испие сок или ќе завржи со цигаретите, отвора прозорот и фрли сметот таму. И ти ќе се зачудиш како тоа е можно. Значи, зошто, дури тука е и одговорността на власта. Не ли можела, дури бесплатно по сите телевизии, па и националниот канал, со анимиран филм цело време да укаже дека тоа е чудо што го правите. И тој ќе го регистрира. Јас гледав на два наврати луѓе кои се појавуваат по медиуми и кои фрла смета на улица. Значи. Тоа е проблем. Значи. А да не зборуваме за многу потешки прашања, да не зборуваме за администрацијата која не е трома, непрофесионална, нефункционална, со ваква администрација ние ќе влезем во Европска Унија. Најмалце, значи, 60% треба да се отида дома или друга, да се бара друго чаре, друга работа. Кои се тие критериуми со кои ќе го правите тоа? Значи, имате неписмена структура која партиите поради клиентелизм или тоа што вие го кажавте, се донесени таму затоа што лепеле плакати и аплаудирале и, не знам, лайкувале по Фейсбуци и така натаму. И тоа е проблем кој ние ќе се соочиме. И затоа, кога ќе седнеме сериозно да преговараме, кога ќе не дресират како мечките што се дризат, ќе биде голем проблем. Во цела во оваа ситуација, мислам дека Европската Унија нема да ни ги реши сите проблеми. Еве примерот со Хрватска го спомена професорот. Во Хрватска референдумот за тоа дали сте за членство на Хрватска во Европска Унија помина со многу тесно, да, 55-56%. Хрватска денеска од сите балкански земји е најзагрозена од миграциите на младите луѓе. Повеќе отколку во Македонија. 10.000 секоја година за минуто. Да, тие имаат традиционални врски со Германија и така натаму. Се празни едноставно државата и нашата држава. Тоа ни се случува со години наназад, ќе се случува и тогаш кога ќе ги отвараме и поглавијата и тогаш кога ќе бидеме членки на Европската Унија, тој тренд можеме само да го забавиме. Меѓутоа, едно е факт дека поддршката што сега граѓаните ја даваат за членството на Европската Унија ќе паѓа, така како што ќе опаѓа, како што ќе ги отвараме преговорите и како што ќе гледаме колку повеќе имаме обврски. Ние денес немаме обврски. Велат политички
реформи во правосудството и така натаму. Но утре би имале реални обврски кои што ќе одат и директно на штета на граѓаните, кога ќе почнеме да реформираме јавната администрација од 120, 150, 200 или колку и се, бидејќи немаме прецизна бројка, ни една институција веројатно ја нема или излегуваат со различни бројки, добар дел од тие луѓе ќе треба да бараат нешто друго. Има најави, приватен сектор и така натаму. Меѓутоа, професоре, ќе се согласите, ние имаме многу суштински елементарни работи за кои што треба да разговараме и да упатуваме пораки на граѓаните. А тие преку ваквите емисии, кои што меѓу другото се и од едукативен карактер, треба да го менуваат собственото однесување. Во неделата за половина час од Вардар беа извадени не знам колкав број на гуми. Тоа се неверојатни, неразбирливи работи. Како можеме да имаме канали за одбрана од поплава покрај Скопје, најголем дел, нели, таму каде што реката не е регулирана, има канали за одбрана од поплави, кои што денеска се апсолутно нефункционални. И за такви работи треба да зборуваме. Тоа е процесот на интеграција кон Европската Унија. Лесни се политиките. Но клучот е во друго. Клучот е во образованието. Дефинитивно. Тоа е тоа. Дефинитивно. Не можеме да имаме здрава нација, здрава економија. Здрава економија, здрава држава, без образование. Правична и правда, право и правда во државата, ако немате образовани луѓе, и тоа не е на системот на кој сега функционираме, кој апсолутно не се одвествува ни со времето, ни со стојбата во која живееме. Ни со барање на трудот. Со ништо не се одвествува. Тоа по некаква инерција. Ако сакате да уништите некоја држава, само уништите му го образованието и вие сте завршили половина работа. Тоа нас не се случува. Изградба на нов систем на вредности, бидејќи е јасно ко бел ден дека ние денеска, како ви кажам, ние се пожни се старлетиве и политичариве од било кој академик или било што да направи во оваа држава, или за оваа држава, и за некој спортист кој ќе биде првак на Европа или првак на светот. Тие луѓе се важни еден ден или два дена, и тоа само за да се сликаат политичарите, пошувајќи од премиерот до председателот или министрите. Додека овие секој ден не окупираат од социјалните мрежи, па да не зборам за програмата на националните телевизии. Со таква културна понуда, вие не можете да имате поинаков резултат, освен спуштање на ниво на кое се наоѓаме. Естрадно ниво, нас, за жал, и политиката ни се претвори во естрада. Кај нас е многу поважно што, како, дали ќе се сретнат лидерите на трите, четирите партии, за да договорат некаков закон, него дали парламентот ја извршува својата улога онака како што треба. Изместени се темелите на државата. Затоа велам, ако владата која ќе се зафати со градење на држава од почеток, бидејќи видовме дека овие 30 години некој стави тула, другиот тргни две, па новиот стави уште една или вториот стави уште две, отприлика сме на исто ниво. Ништо подобро по системот на правда, дури е пострашно, е во од системот на поранешната држава во која живеевме. Таму, за тоа не можете да кажете дека не беше сериозна држава, со адекватен систем на вредности и со правен систем кој се одвестуваше на идеологијата која ја застапуваше. Но многу поправичен од ова што денеска ни го судат судиите. Многу поправичен. Добро, но еве, под предпоставка Малчевски дека имаме преговори од декември или од јануари, тоа велате како да се игра утакмица, претходно ја играте навечер во 21 часот без рефлектори, сега играте под рефлектори. Кога играте без рефлектори, можете да правите фаули, офсайти, пенали, никој да не ви суди ништо. Сега ќе играте под рефлектори. Може ли тоа да донесе вистинска промена во системот? Клучниот момент е она што го начнавме, тоа е менталитетот, и апсолутно се сложувам со Сафет. Ние ако не се обидеме да го промениме тој менталитетот, тоа е единствено можно само преку образовниот систем, реформа на образовниот систем, ние ќе тапкаме во место, ќе се среќаваат на секој 6 месеци, тоа може да трае до недоглед. Клучното покрај тоа е отсутството на политичка воља. Знаете се како, сите се во некоја комотна позиција, наследија нешто што претходно беше дотерано до совршенство, да кажеме, и успешно го манипулираат истото. Ако ние процесот на преговори не го почнеме паралелно со реформа во образовниот систем, ние за жал имаме реформа на образовниот систем или образовен систем кој што генерира армија на горди послушници. Че ние децата свесно ги втуркаме во тој магичен круг, место да имаме образование кое што ќе генерира здрав млад кадар.
Ние, почнувајќи од градинка па нагор, имаме образовен систем кој што е по мене поразителен. 30 години само се усложнува истиот и ништо не се менува. Паралелно со тоа треба да следи сериозна политичка волја која што отсутствува 30 години, не е година или две, 30 отсутствува. Значи да ние да не се лажеме, не е ништо случајно. Едноставно не сакаат да се го нарушат комодитетот во кој што се наоѓаат. Свесни се и тука се служуваме. Владата која што ќе ги отвори поглавијата и која што треба да ги направи реформите, во стат треба да знае дека ќе трае 4 години и толку. Не видите политички кариери на крајот на четвртата година. Ако ги спроведат реформите како што треба, ако не навлезат во некој квази популизм, тогаш на крајот на четвртата година се ги пакуваат куферите и се вика да, ние направивме држава. Тоа е нашиот допринос за Република Македонија и одиме во политичка пензија. Дали ќе пишуваме мемуари, дали ќе работиме во НГО сектор, ќе одиме по тинтенк институти, тоа е нивна работа. Гледате ли вие во овој актуелен политички естаблишмент, кога зборувам за естаблишмент, мислам и на власти, на опозиција и на политички партии, таков човек кој што е спремен да ја жртвува својата политичка кариера за држава? Јас секогаш се трудам да бидам оптимист. Тешко прашање на кое што, дека во оваква ситуација да дадете политичка проценка, кога да си ставите нож под грло и да чекате било кој момент да ви го тргнат. И да нема, ќе треба да го створиме. Еве да тргнем од предпоставката дека нема, што не верувам, сигурно има, ќе треба да го створиме. Ако сакаме државата да ни треба во правец во кој што сите го посакуваме, да имаме функционална држава, функционални институции, слободна економија и така натаму, така натаму. Вие билјали? Јас би се сложил со констатациите дека значи немаме ние соодветно образование кое ќе одговара на потребите или барањето на трудот. И се некако стихиски се развива процесот, значи луѓето ќе си запишат на место на професионални школи. Гледајте, например, на Запад, Германија и слични држави, 90 повеќе и 90% ќе се запишат на професионални школи и паралелно ќе идат на пракса или практика и тие имат големи шанси да се вработат во тие компании, значи тие учат и теорија и практика за да ја завршат работата на најмодерниот, најновиот начин што е постигнат како технологија и знаење. Напротив, кај нас ќе се запишат во класични гимназии, потоа ќе студира право или економија, такви имаме колку сакате, замислете ако доаѓат, а веројатно во иднина предпоставам дека ќе има интерес повеќе странски компании да инвестират во држава. Кои се тие инженери кои ќе им се запишат? Да, да. Кои се тие професионални, техничари и така натаму? Ги немаме. Значи, ние самите себе си правиме пречки, дури овие кадри кои завршуваат, не сака да слушаат за физичка работа, ќе се завршат, ќе се вработуваат во државна администрација, по некој време ќе кажат, па слушате, 400 евра се многу малце пари. Па ќе бегам, ќе работам, пак физичка работа во странство, ама нема да ме гледат комшиите дека работам физичка работа. Благодарам. Благодарам. Тука одиме на мала пауза за реклами и се враќаме веднаш во студиото. Со Бишевац, Дујовски, Билјали и Малчевски во студиото на 24 отворено разговараме за европерспективите на Македонија, каде закажавме и можеме ли подобро. Тука ќе ги вклучам студентите од правниот факултет. Одиме прво горе во горниот ред, повелете, представете се и поставете си прашање. Јас сум Филип Стојковски од Правен факултет на политички науки сум и имам прашање до господин Дујовски. Рековте дека Македонија би влегла во Европска унија со политичка одлука. Но Тимонија амбасадорот рече пред некој период дека не би сгрешила повторно ЕУ за да донесе таква политичка одлука како што донела со Србија и Црна Гора. А сега во период кога е актуелен случајот рекет, што му наштетува на владењето на правото, како што се променило за да донесе позитивна одлука Франција? Франција генерално го следи интересот на граѓаните на Франција, меѓутоа сметам дека во оваа ситуација ќе се приклонат кон мнозинскиот став на сите земји членки на Европската Унија, кои што дефинитивно сега после ова поздрав, да речем, од Берлин, нема да биде толку едноставно да и Макрон
се држи до тоа дека Македонија заради случајот Рекет или заради некој други случај не добие датум за почеток на преговорите. Но да, станува збор за политичка одлука, дефинитивно. Членството во Европската Унија подразбира, во зависност од законодавствата на државите, секогаш политичка одлука. Некогаш тоа е во парламентот, најчесто е случај на референдум. Ние ќе мораме и овде, заради членството во Европска Унија, да организираме референдум, што само по себе представува политички процес. И ајде да очекуваме дека вие помладите ќе можете силно да се вклучите во таквиот процес, затоа што тој процес ќе трае долго. Нека биде и политички, меѓутоа преку таквите процеси ние ќе си ги заздравуваме институциите, едноставно ќе ја градиме државата. Затоа е добро да бидете насочени и посветени на овие прашања и постојано будни, да следите што се случува и да ги разбирате политиките во Европската Унија, за да можеме соодветно, релативно бргу, без некои сериозни потешкоти, да ги имплементираме овде. Но немојте да се грижите, политичките одлуки ќе бидат и тие се носат за доброто на граѓаните. Добро, благодарам. Повелета? Здраво, моето име е Леонита Поповска, јас сум студент по политички науки. Моето прашање се однесува кон сите, бидејќи деновиве се договара теза за формирање на мал Шенген, во кој што ќе бидат вклучени земји од Балканот. Што мислите, колку е тоа опасно или пак добро за Македонија? Добро, може господинот Билјали да прокоментира, па секако и другите да се вклучат. Да, тоа беше на теза која што деновиве гласно се заговараше, за која што се зборуваше. Мислам дека значи тоа едно време се вртеше со менаџирање на германската канцеларка со како белински процес, потоа утрсти така натаму, но изгледа тие резултати не беа толку значајни, значи преку ЦЕФТА функционира државите на Западен Балкан плюс Молдавија. Ама реално мислам дека американците ќе форсират наредниве 2 или 3 години создавање на една Западно-Балканска унија, некој го нарекува Царинска унија. Значи еден заеднички пазар, иако сега во рамки на ЦЕФТА имаме пазар, заеднички пазар, но немаме царинска унија, но мислам дека е тоа можно и корисно. Наспротив, многу гледам на човек кој се спротивставува на тоа, дури ја не рекуат како обнова на некаква Југославија, што нема врска. Значи, тоа се независни суверени држави кои ги отварат границите и создават унија из пазар од 20 милиони потрошувачи или жители. Зошто мислам дека е позитивно? Затоа што ако во наредниве 3 години создаваме таков пазар, ние практично многу побрзо ќе ги зајакнеме конкурентските капацитети на нашите компании, што е важна компонента за зачленување на држави во Европска Унија, за да се справа со конкуренција. Оти тоа што беше кажано претходно. Ако ние утре се зачлениме во Европската Унија, без преговор, се донесува политичка одлука. Верувате 90% од компаниите тука исчезнуваат. Ќе умират, оти немаат време да се престројуваат, да произведат дело тоа што произведува некоја друга компанија во државите на Европската Унија. Затоа мора како заедница која имаме многу блиски менталитет и блиска култура, блиска економија, конкурентска економија, ај да се тренираме заеднички, да создадеме пазар и да се обединиме пак како такви, исто така пак ќе се обедини во Европска Унија. Со мислам, сите проценки покажува дека негде бар 30% од луѓе што би избегле на Запад, од младите луѓе би се спречиле со развојот на заедничкиот пазар. И мислам дека тоа е корисно. Политички ова се свати како создавање на некоја нова Југославија. Идејата дојде некако од Белград. Барем ја прифати Белград на еден начин и ја промовираше понатаму и во другите земји. Ги гледам изјавите и на Вучич, понатаму и на нивните министри. Поради тоа, во некои земји најде на одбојност таа идеја. Не само да додавам. Белград, мислам дека повеќе тактички организирано со аминување на американците, за полесно да го решава проблемот со Косово. Поинаку, интересот заеднички на сите држави, вклучително и на Република Македонија. Апсолутно. Бидете,
као принцип, во право е билјали, као принцип секоја соработка регионална или билатерална меѓу држави на крајот на криштата носи бенефит. Тоа е корист, корист имаат двете страни. Што поголем број држави, земји и луѓе учествуваат во една таква заедница, користи се мултиплицира. Значи, не смееме да живееме во страв дека сега тоа би било, сега дека тоа е некаква игра на Белград или на не знам кого, од Русија, Москва, Америка. Не, тоа е практична работа која, од која ќе имаме полза сите. На крајот на кришта може да се сведе и само на тренинг, на едно функционирање, бидејќи вие многу комотно ќе се однесувате во држава со 2 милиони пазар кој ви е гарантиран како монопол, него на пазар од 20 милиони каде што има уште 5 компании кои од вас се многу попродуктивни, поефтини и поконкурентни на секој начин. Така да тоа, видете, секогаш има опасности од се, ама ако, ако ја барате таа опасност, вие никогаш нема да направите никаков исчекор. Ако мислеш, Заев, какви све опасности може да има, предпоставувам дека никогаш не беше да се речи на таков чекор. Мотивите негови зошто се реши се друга приказна, окей, тоа, и за тоа можеме да збориме. Не сакам да кажам, опасности имате секогаш. Но ако големиот тој касен ви гарантира некои работи, тогаш ќе можете малку полесно да се справите со проблемите. Тоа што за нас е важно е дека не постои алтернатива за членството во Европската унија. Не постои ниту една приближна алтернатива. Тој пат е, барем од денешен аспект, е прилично далечен. Затоа сите вакви регионални иницијативи кои што ќе имаат за цел да го олеснат слободниот проток на стоки, услуги, луѓе и капитал, впрочем како што и во Шенген зоната, ќе носи бенефити за нашата држава, заради размената на искуства, заради информациите, заради окрупнувањето на пазарот, заради поголемата проточност, па со самиот факт што со се добива, апсолутно. Така, така ќе можат студентите многу поедноставно да аплицираат, ако ништо друго, за европски фондови. Сега сме премногу мали и на нас гледаат како на некој на кој што треба постојано да му се помага. На овој начин веројатно би станали порелевантни партнери во сите процеси. Да, и јас сум апсолутно за тоа се што ќе значи олеснување на соработката помеѓу младите и трговијата е добро. Но никако не смееме да забораваме дека се тоа регионални иницијативи, дел од нив веќе постојат, може би не во ваков смисол, но не постои ниту една соодветна алтернатива за членството во Европска унија. Тој пат мора да ни биде водилка. Значи тоа не е алтернатива, туку надополнување, скратување на процес. Впрочем, така и започнале силните интеграции во Европската унија, 85-та со подпишувањето на Шенгенскиот договор, после тоа 92-та имаме Европска унија и се сите политики растат многу повеќе после тоа. Мислам дека и Бишевац би требало да биде професор некаде, бидејќи вака добро се надополнувате. Повелете. Здраво, моето име е Антонио Несторовски, студент на Правен факултет. Моето прашање е, имаше изјава на Верушевски во јавноста дека всушност бомбите биле компромитирани. Фрла ли ова нова светлина на... Верушевски, да. Фрла ли ова нова светлина на СОИО или па на другите политички процеси во држава? Секако изјавата на Верушевски е дадена во многу сумнителни околности. Вие кога ние чекаме датум за преговори со Европска унија, кога СОИО беше на пат ќе успе, нема да успе, се одвиваат преговори за јавното обвинителство, по мене не е случајна. Апсолутно изјавата не е случајна. Кои се намерите на изјавата, не знам. Исто се проблематизира и делот во кој што премиерот се дозволува да го дообјаснува и да кажува дека на следното рочеште и он ќе се дообјасни што е сериозно влијање на изјава на сведок и сериозно влијање во процес. Во секој случај, и не е работа на премиер, така е посрабилјали, во секој случај СЈО е мртво. Ние веќе, знаете како, да джабе ќе зборуваме сега и ќе кукаме по него. Има историска шанса. Не ја реализира истата и за жал изјавата на Верушевски не врати 4 години назад. Сега сите адвокати од обвинетите ќе ја земат изјавата и ќе одат и ќе викаат, ќе бараат доказите да не се земат во предвид, зашто ќе викаат, еве гледајте, имате изјава на сведок во процес дека тие биле како беше видно модификувани и компрометирани, мислам дека. Траутно модифицирани. Така, модифицирани и компрометирани, што сериозно претставувате сериозен проблем на сите процеси понатаму. И паралелно тоа доаѓа со некои најави за некакви си концепти од страна на веќе дел од поранешни структури, така да во многу сумнителни околности е дадена изјавата и сериозно ќе влие на многу процеси кои што ќе се случат во иднина. Благодарам. Друго прашање, дали имаме во публика? Може да се да објасни. Да,
го искажам и моето мислење за тој случај. Точно е дека не е случајно. И мислам дека има два мотива кај Верушевски. Едниот е да си го сочува грбот, да се спаси од она што го, за што беше обвинуван дури и пред адекватните органи. Оти е значајна неговата улога во целиот овој процес. Тоа е апсолутно јасно. И втората, по мене, која е многу пострашна, од се друго, мислам дека оди во правец на релативизирање на вината, кај сите практично криминални групи и елити кои екзистираа во државата овие 30 години. Се плашам дека целта на ваквата игра е една тивка амнестија на тој криминал и тие криминални групи, во која ќе настрадаат ситни играчи од типот на Кочан, бидејќи нема ни политичка заштита, ни типа припаѓа на малцинство, на народ, како албанците, кои имаат доволно, се доволно бројни и доволно моќни за да застанат во заштита на луѓе кои, еве да речеме, направиле криминал. Еве да го прифатиме тоа. Кочан и такви екземплари ќе бидат фрлани и затоа што нема кој, и јавноста ќе треба да биде, да се задоволи со таа жртва, со тие жртви принесени на олтарот денек на борбата против корупцијата. Тоа ќе се случува и со Кафица, и со Боки 13, не знам што ќе биде со овие членовите на Меѓународниот сојуз, но како стојат сега работите, никој од политичарите нема да настрада во таа игра. Затоа велам дека предпоставувам, јас лабоко сум уверен дека станува збор за една поширока игранка, чија цел ќе биде амнестија на капиталот и на злостолствата, во интерес на еднината, во интерес на Европската еднина на Република Македонија, во интерес на вашите едни животи. Ние од таа еднина, предпоставам, ќе живееме со малку поголеми, едно 5% пензии. Секоја власт која ќе доаѓа, отприлика мисли дека така се победува на избори, ќе ви ги качува пензиите по 5%, бидејќи ќе ви ги купува гласовите, но вие навистина, јас овде навистина не сакам да ме разберете да ме гошли. Вие, ако не се изборите за вашата еднина, не очекувајте дека ние овде можеме сега да ви помогнеме. Другите ги држат конците во рака. Единственото вие што можете е да направите една разумна одлука дали вреди да се остане во оваа држава, покрај сите услови, за да бидете дел од нешто што ќе се гради, бидејќи на крајот на Христа, па ни вие не живеете само за вас, ќе создавате семејства и ќе живеете за вашите деца. И дали мислите дека е највредно сепак во секоја жртва да останете овде и да работите за вашите идни поколенија, или да мислите дека спасот е не поради парите, туку поради се оно што ве окружува, најмалку според парите. Мислам, сега во последен момент најслабиот мотив за заминување од државата се парите. Несигурноста, криминалот, немањето правда, немањето образование, немањето систем, тоа ги тера луѓето надвор, одат многу богати луѓе, со многу пари, со многу големи приходи, тие заминуваат. Бидејќи ја чувствуваат општата несигурност која владе во државата. Благодарам. Сакам да го чуеме и мислењето на Дујевски во однос на изјавата на Верушевски и оваа теза што ја става во јавноста Бишевац, дека станува збор за поголема игранка, што имплицира дека таа изјава Верушевски не ја дава случајно и не ја дава само во своје име. За мене целиот случај околу бомбите и специјалното јавно обвинителство и изјавата на Верушевски меѓу другото и пресудите кои што ги имаме досега се испит за целата наша држава, за сите нас. Ако овде бидеме поразени, нема надеж за некој посериозен напредок. Бомбите не се единствениот доказ. Тие се само индиции кои што потоа се проверувани. И за случаите кои што ги води специјалното јавно обвинителство, а сега ќе продолжи редовното, има и други докази. Колку таа изјава ќе влијае на понатамошните процеси, не сум сигурен, сигурно е негативна, меѓутоа да оставиме простор да видиме што би се случувало понатаму. Тој процес е жив, тој е во тек. И за мене тоа ќе биде испитот на зрелоста за нашето правосудство и за сите нас впрочем. Затоа мислам дека е добро да го следиме. Имаме можност.
Не верувам дека некој би се дрзнал да го затвори тој процес и да го тргне од очите на јавност. Тоа би било дополнителен пораз. Ако излеземе како победници од целиот овој случај, мислам дека имаме добра шанса да го менуваме правосудството. Доколку остане на тоа дека Верушевски со оваа изјава ги затворил можностите да одговараат тие и другите кои што би се нашле во криминал, тогаш џабе ги водиме сите дискусии. Јас посакувам и гледам во правец кога ќе разговараме за криминалци кои што немаат етничко потекло, кои што не се босанци, албанци, македонци, турци или било какви, туку се криминалци кои што го прекршиле законот и да си сносат одговорност за тоа. Па ако треба и Верушевски за изјава која што под заклетва ја дал. Благодарам. Поентите на вечерашната емисија. Значи, нас не ни треба датум кон Илани, датум што го добивме за кој што славеа со народни пари и потроше 100.000 евра. Нас ни треба реален датум. Значи, реален со кој што ќе почнат реформите, првенствено во правосудството. Мене ми е смачено да ви слушам моите студенти како чекаат час поскоро да земат диплома за да се исцелат. Не може да се преговара политичките партии да бидат главни носители на тоа што треба да биде право. Кај нас, за жал, правото се договара и тоа во најголем дел преку политиката. Преговараат преговарачките тимови на СДСМ и на ВМРО-ДПМНЕ за тоа како треба да изгледа нешто што е чисто правна работа. Заборавија дека доаѓа на власт, на крилјата, на желбата и надежта дека ќе сменат, дека ќе направат, дека тоа што било порано, преку ноќ ќе биде сменето. Такво беше ветувањето, се разбира дека вие преку ноќ не можете да правите такви работи. Но не се виде ни чекорот прв кој требаше да се направи. Ако очекувате дека политичките партии ќе ви ги решават проблемите, а самите ги создават, тоа е абсурд. Како да создадеме институции кои ќе бидат имунизирани, дури од настојувањата, од злоупотребите кои би сакали и би настојувале да ги направат политичките партии? Тоа не е битно. Значи, мора да направиме јаки, засилени институции, кај што политичките партии ќе настојат да донесуат закони. Почитувани дискутанти, ви благодарам што бевте гости на вечерашната емисија Отворено и благодарам и на студентите од Правниот факултет, се разбери на колегите во студиото. Останете и понатаму со програмата на Телевизија 24, следуваат најновите вести.